Во саботата се одиграа финалните натпревари од турнирот во баскет, кој го организираше Општина Кочани во рамките на манифестацијата Денови на Кочанскиот ориз. Во финалниот и до крај неизвесен натпревар за првото место се сретнаа екипите на дружината на Вацко и Твоја аптека, каде со резултатот 12 спрема 15 првото место го освоија дружината на Вацко. Шампионите на турнирот во баскет освоија парична награда од 15.000 денари од Општина Кочани, која им ја додели градоначалникот Николчо Илиев, кошаркарска топка и пехар за прво место. Втори на турнирот беа екипата на Твоја аптека, кои добија парична награда од 10.000 денари, кошаркарска топка и пехар, а екипата на Дастин го освоија третото место и беа наградени со 5.000 денари. Покрај овие награди, организаторите обезбедија и награда за најкорисен играч на турнирот, кој му припадна на Митевски Вангелчо од дружината на Вацко, кој доби рачен часовник, а за најфер екипа беше прогласена екипата на Генекс, која добија спортски дуксери. Благодарници од организаторот Општина Кочани добија и делегатите на турнирот Мијалче Апостолов и Борче Апостолов, како и судиите Сашко Донев и Виктор Јангелов. Инаку турнирот започна во петокот и беа пријавени вкупно 12 екипи од Кочани, Виница и Берово. Од општината најавија дека овој турнир ќе прерасне во традиционален и ќе се организира секоја година во рамките на Деновите на Кочанскиот ориз.